Доколку синдикатот и работодавачите не се договорат, минималната плата од април согласно законот ќе изнесува 24.400 денари, изјави премиерот Христијан Мицкоски. Да, согласно законот, ако нема поинаков договор помеѓу работниците и работодавачите, таа ќе изнесува според последните информации кои што ги добив околу 24.400 денари, така нешто. Според Мицкоски, ова е логично и законски, бидејќи ССМ и претходно ретерира во однос на минималната плата. Предлогот кој што го слушнав од еден од претставниците на работниците, конкретно претседателот на Сојузот на синдикати на Македонија, се разликува од оној предлог од пред неколку месеци, кога оваа влада беше избрана како влада, не почека ниту една недела да биде избрана, излегоа со предлог од 400 евра минимална плата. Сега кога видоа дека законски ќе дојдеме до 400 евра, се бара плата минимално од 500 евра. Но во ова има и други моменти. Меѓународниот монетарен фонд и Светска банка инсистира на зголемување на старосната граница за пензионирање. Ние одлучивме да ги заштитиме правата на работниците и граѓаните и тоа да не го правиме. Меѓународниот монетарен фонд и Светска банка бараа зголемување на прагот на данокот на додадена вредност. Ние одлучивме да го штитиме стандардот на граѓаните и да застанеме во одбрана на стандардот на граѓаните. Влеговме во безмилосна борба со оние кои што се богатат на грбот на граѓаните, трговците, дистрибутерите и ланците, трговските ланци, каде што ги ограничивме маржите и на дистрибутивната маржа и маржата во малопродажба.